Кочанската трагедија разоткри штипјанец кој 9 години продавал пиротехника од затворени фирми. Во последните 3 години 57-годишен штипјанец правел и изведувал огномети во Штип и во полицијата доставувал известување со печати на фирми кои биле затворени пред 7, односно пред 9 години. Во проверките по трагедијата во Кочани, која беше предизвикана од пиротехнички прскалки, откриена е ујдурмата на штипскиот пиротехничар и против него е поднесена кривична пријава за посебни случаи на фалсификување исправи и употреба на исправа со невистинита содржина. За овие дела, законот предвидува парична казна и затворски казни до 3 години. СВР Штип поднесе кривична пријава против 57-годишниот АФ од Штип поради постоење основи за сомнение за сторено кривично дело, посебни случаи на фалсификување исправи и употреба на исправа со невистинита содржина. Во седум наврати во текот на 2023, 2024 и 2025 година, пријавениот противзаконски изведувал огномети на подрачјето на Штип, стои во соопштението.